беше трансплантација на бубрег кај деца. Токму оваа проблематика нема денес да ја обработиме, но сепак во однос на трансплантацијата ќе се задржиме како актуелност и ќе ви представиме што всушност и кога треба да се изврши трансплантација на коскена срцевина. Оваа тема која што во следниот период многу повеќе ќе дојде до израз и јавноста се повеќе во Македонија ќе треба да се запозне и представи оваа проблематика, денеска ќе ја обработиме со почитуваниот професор доктор Мирко Спировски, кој што е професор по имунологија и хумана генетика и раководител на Институтот за имунобиологија и хумана генетика при Медицинскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Добар ден, професор, и срдечно добре дојде. Добар ден. Многу ми е драго што ја прифативте нашата покана за гостување и што токму за трансплантацијата на коскена срцевина ќе зборуваме денес и ќе ги објасниме аспектите за оваа, верувам, интересна тема за почитуваните гледачи. Благодарам, убаво да се чувствувате, ви посакувам, а пред да го почнеме разговорот и оно што следува во продолжение, ви ја представувам рубриката 60 секунди фактор здравје, во кој што денеска ќе ве запознаеме со една билка која што една моја соседка редовно ја употребува кога прави лосос, а многумина ја употребуваат и како зачин. Станува збор за розмаринот, кој што ви го понудиме во продолжение на фактор здравје. Благотворното дејство на розмаринот од секогаш бил ценет поради тоа што ја зголемува концентрацијата и ја подобрува мозочната активност. Во кинеската народна медицина, со илјадници години се користи како тоник за мозокот. Етеричното масло кое го содржи, го поттикнува правилното лачење на жолчката и ја одржува незината густина. Маслото има спазмолитичко својство и затоа е корисно за лекување на болки во желудникот и цревата. Во народната медицина се употребува за подобрување на апетитот и против гасови. Затоа се користи како природен лек за хронично воспаление на жолчната кеса, за камења во жолчката и при заболување на црниот дроб, хепатит, цироза и друго. Тој е извореден природен диуретик и често им се препорачува на лицата кои имаат отоци. Бидејќи ја подобрува работата на бубрезите, розмаринот е и природен чистач на организмот и помага во исфрлањето на отровите од него. Тој се користи при настинка, грип, кашлица, хроничен бронхит, нервна апнатост и воспаление на мускулите. Во кујната розмаринот е често користен како зачин. Се запознавте со розмаринот, билка за која што и многумина автори имаат напишано песни и се употребува токму во популярната музика, но го оставаме зад нас розмаринот за да пред вас го понудиме она што денеска како тема го имаме во фактор здравје, тоа е трансплантација на коскена срцевина, тема за која што ваш предсегостин ова попладне е почитуваниот професор доктор Мирко Спировски. Професоре, веднаш да објасниме на почитуваните гледачи оние кои што можеби не знаат или не се доволно упатени, што представува коскената срцевина? Коскената срцевина е дел од сплеснатите коски или пршлените кај возрасен човек, а порано и во други делови, во кои што се наоѓаат клетки од кои што се создаваат сите други клетки. И поради тоа и мињата на тие клетки, иако се различни, секогаш означуваат дека се создава се. Например, стем клетка значи исто тоа, коскена срцевина е исто тоа, срцевина значи нешто од каде што се почнува. Се употребуваат и други зборови, да речеме, матични клетки, како матица од која што се создава. Односно, накусо кажано, тоа се клетки од кои што се создаваат сите други клетки во човековиот организам. Се разбира дека треба да сватиме дека кога ќе се зачне организмот, сите клетки се матични или стем, или од нив се создава, но подоцна како се развива организмот, стануваат се помалку по број, но треба да сватиме дека дури и до длабоката старост, еден мал процент на матични клетки има во сите ткива и органи на човековиот организам. Значи, нивниот број е 100% кај создавањето на организмот, односно во мал процент пред да умреме, цел живот ги има во нашиот организам. Бидејќи зборуваме за коскената срцевина, во кој случај се врши трансплантација и што всушност представува трансплантирањето на коскената срцевина? Трансплантацијата на коскена срцевина е единствен, ефикасен лек кај некои тешки заболувања на болестите на крвосадниот систем, односно на крвта. Најчесто ние тие ги знаеме под името леукемии, ги има различни. Според тоа, коскената срцевина практично ги заменува променетите болни
клетки во човековиот организам. Значи тоа најчесто се случува и се трансплантира коскена срцевина. Меѓутоа, освен во вакви случаи, трансплантација на коскена срцевина се врши и уште кај уништување на матичните клетки, да речеме кај така наречени апластични анемии, значи кога не може да се создаваат воопшто клетки, значи нема малигнен процес, туку има или некои токсични ефекти или други промени. Исто така кај генетски заболувања, при што се тешко променети клетките од крвта, особено имуните клетки, и во таков случај единствен лек ефикасен на избор е трансплантација на коскена срцевина. Јас на почетокот споменав дека минатата недела зборувавме за трансплантација на бубрека и деца, практично трансплантација на органи, но овде нема таков случај, значи нема орган кој што се трансплантира, односно вие како што рековте, коскена срцевина. Како оди тој начин на трансплантирање, или со други зборови да објасниме дали некој треба да биде во клиничка смрт или да биде починат па да се трансплантира, или овде е нешто сосема различно во однос на трансплантацијата на органите? Па, веќе знаеме дека трансплантација на бубрегот се врши или од жив дарител, при што на детето, родителот и таткото се најпожелните или најефикасните потенцијални дарители, ако ги има, се разбира. Да, прв клуб, но може, да, така, но би можел и некој од браќата и сестрите, или пак несродно од некој друг кој што би имал генетска половина идентична структура на човекот кој што го има тој болен орган, но во овој вториот случај, како ние викаме несродни потенцијални дарители, тој организам по правило може да биде жив, но многу ретко, а најчесто доколку е во клиничка смрт. Значи, во нашите глави за трансплантација на бубрек имаме или прв круг мајка, татко или брат и сестра, или евентуално од жив дарител, што е исто така можно, но е ретко, но најчесто во светот од човек во клиничка смрт, кога двата бубрези се даваат на два пациенти, значи се врши трансплантација на органите. За разлика од тоа, кај трансплантацијата на коскена срцевина, болниот има потреба од внесување на матични клетки од жив човек, односно или од браќата и сестрите, мајката и таткото не може да бидат потенцијални дарители затоа што се половина идентични, туку се бара од браќата и сестри дали има целосно идентичен. Значи, тука не важи правилото на полу идентичност како при трансплантацијата на бубрек. Значи, поради мора комплетно да се совпаѓаат. Да, и не само тоа, ваквиот начин на наследување по теоријата на Мендел е само во 25% од браќата и сестрите по теорија. Да. Значи, помалку. Тоа ќе каже дека и сите деца да бидат испитани во целата држава на браќата и сестрите не може да има повеќе од 25% идентични. 75% се или полуидентични или 25% од нив се различни, и таму е потребна трансплантација на коскена срцевина од несроден дарител кој што генетски треба да е идентичен. И притоа тој е жив, тој само треба да се открие дека е идентичен, и ако има волја и желба, може да му даде од себе, додека е жив, трансплантација на болниот. На тој начин, практично, трансплантацијата на коскена срцевина е процес уште за животот и на болниот, и на давателот, за разлика од бубрек, каде што може и жив, и евентуално од клинички умрен човек. Според ова што зборувате, практично оној што ќе дарува коскена срцевина или дарувањето, како еден чекор пред самиот чин треба да се направи, како што рековте, да се најде со одветен или идентичен или дарител, тоа подразбира сигурно база на податоци или регистар на пациенти или луѓе кои што доброволно ќе сакаат да даруваат коскена срцевина. Тоа е нешто ново за кое што би сакал токму сега да го промовираме и да позборуваме повеќе, и нешто што јас и на почетокот реков, во Македонија уште повеќе како интензитет или како информација треба да се чуе во голем број на кругови. Па прво да дефинираме што е тоа дарителски и што е тоа регистар, да, на коскена срцевина, за разлика од банка на матични клетки, каде што се зема матични клетки било од папочна врвца или од млечни забили, од некои други ткиви и органи, и се чува замрзнато во течен азот, значи банка е, се чуваат клетките. Во дарителскиот регистр се чуваат податоците за луѓето што имаат желба да даруваат, и се чуваат податоците за нивниот генетски состав или структура на дел од хромозомите, на шестиот хромозом, и тоа е практично база, и затоа се вика регистр, на податоци на луѓето што сакаат и нивната генетска структура.
Таа база се чува и на национално ниво, значи во нашата држава, но исто така е поврзана и со светскиот дарителски регистар. И во тој случај, доколку некој има потреба од трансплантација на коскена срцевина, а го нема меѓу браќата и сестрите, тогаш се врши пребарување во тој регистар. Да, во тој регистар светски и се бара дали некој има или нема, има таму некои фотографии подоцна, да, имаме, иллюстрираме. И ќе ги прокоментирате. Практично самото регистрирање, како се одвива тој процес доколку некој поединец сака да биде на таа листа или во тој регистар воведен и како понатаму доколку тој е идентичен со некому кому што му е потребна коскената срцевина, се одвива тој процес на дарување. Па тоа е релативно едноставна постапка. Да, да им го објасниме процесот на гледачите. Прво што е најважно е да се искаже желба. Таа желба мора да биде подпишана, доброволна, без никаков притисок. И ние велиме дека е тоа подпишана согласност, така се вика. И тоа е посебен формулар во кој што ги има општите податоци, кои што се обезличуваа, значи се става бројка за да не се знае името и презимето. И тоа се чува во базата на податоци кај нас, односно во светската база на податоци во Брисел. Меѓутоа, освен тоа, потребно да се земе крв, значи човек ќе потпише согласност и треба да е согласен да даде мало количество крв. Тоа не се матични клетки. Интравенски. Од вена се вади, од вена. И во неа се врши анализа на генетската структура. Значи тоа се двете работи што треба да се направат и ништо повеќе. Меѓутоа, тие податоци, кога стојат во централната база, која што денес број над 20 милиони на светско ниво, можно е некој некогаш да биде избран дека е идентичен со било кого во светот, од таа база, или никогаш да не биде избран. Значи, зависно од потребите на примателите, доколку биде избран, во тој случај повторно се повикува и треба да подпише повторно втора согласност дека е согласен на вистина, конкретно да даде коскена срцевина на конкретен примател и во тој случај има и малку поопстојно испитување на здравствената состојба и повторно се испитува генетската структура да не настанале некои грешки технички, методолошки и така натаму. Ние тоа го викаме повторно или утврдувачко типизирање исто така генетско за да не настане некоја грешка. Да. Она што е битно е дека во овој вториот дел од повикувањето на потенцијалниот дарител, доколку се согласи и подпише, не може да се врати назад, односно не може да се откаже. Тој може уште еднаш да се откаже пред да ја подпише втората согласност. Бидејќи кога ќе ја подпише втората согласност, тогаш на пациентот кој што е во клиниката за хематологија во одделението за трансплантација, му се уништуваат сите матични клетки по пат на хемиски лекови, порано тоа беше со радиоактивно зрачење, и тој организам е практично ранлив и не може да живее без коскена срцевина. Значи, да, мора да продолжи процесот на дарување на коскена срцевина. Имам и некои фотографии, да, што донесовте, може да ги прокоментирате паралелно. Па еве, ова е веб-сајтот на Македонскиот регистар за коскена срцевина. Го има таму напишано, може да се кликне и ќе се видат сите информации. Можеме да одиме понатаму. Ова е структурата која што е на Македонскиот дарителски регистар. Има соодветна структура кој и како се лаборатории вклучено и како се контролира. Понатаму може да одиме. Ова е лабораторијата во која што кај нас се испитува генетската структура на дарителите, а ова е членувањето на нашиот Македонски дарителски регистар за коскена срцевина во светската база на податоци. Се гледаат податоците кои што се тука прикажани. Можеме понатаму. Ние и на Facebook имаме група Македонски дарителски регистар за коскена срцевина. Овде би можело да се задржиме малку. Значи, ова е влезната страница на Светската асоцијација за дарители на коскена срцевина, кој што се обновува постојано на секој една или две недели, зависно од која земја доаѓа. И како што гледаме, во средината на 20 милиони има во овој момент, ова е денешна слика, доброволни дарители за коскена срцевина, кои што се регистрирани и се спремни да даруваат. Во овој дел се влегува со посебен пасворд, кој што нам ни е доделен како членки на меѓународната организација, и овде е прикажано како се пребарува. Во таа предпоследна десна колона, заправо се гледа колку има потенцијални дарители од која земја.
Значи во Германија да речеме имаме еден, во Франција два, во Италија три има кодови кој е тој дарителски дел и доколку има клиничкиот доктор, ве молам да запрете, клиничкиот доктор дава предлог до комисијата за трансплантација во странство дека би можело да започне постапката за евентуално дозвола за трансплантација во странство. Таа минува низ првостепена, низ второстепена и доколку пациентот има среќа, односно доколку фондот има разбирање, а тоа го има во голема мерка, тогаш се упатува во странство во онаа земја во која што има најмногу потенцијални дарители. Само едно кратко техничко прашање овде, колку трае таа постапка кога ќе се утврди дека има идентичен донор, односно оној кој што е дарител на коскена срцевина? Порано траеше споро, сега трае релативно побрзо и заради тоа што треба брзо да се реагира за да се спаси болниот, а и затоа што и Фондот за здравствено осигурување веќе има искуство и првостепените и второстепените комисии стекна веќе искуство, веќе да, и брзина искуство, и практика, има и правила сигурно. Кога помалку ќе се размислува, кога веднаш мора, има состојби кога подитно за неколку дена треба да се испрата и тоа главно функционира без некои поголеми тешкоти, иако финансискиот проблем е сепак доста голем. Значи брзината е прифатлива како и во другите. И сите оние кои што сакаат да бидат регистрирани, дали има ограничување во однос на возраста? Сигурно над 18 години, дали треба да се полнолетни, дали може да бидат хронично болни или мора потполно здрави лица да бидат? Тука има неколку елементи кои што се пресудни и дефинирани и со меѓународните закони и со нашиот закон за трансплантација на органи и ткива. Суштината е дека пред 18-та година не може да се дозволи трансплантација, а горната граница некои земји многу строго ја зема 35 години, а најголемиот дел земји до 55, нашиот закон вели до 55 години, односно меѓународната заедница има дефинирано дека над 60-та година се брише од регистарот, не во смисол да се брише во оној вулгарен смисол, туку се симнува од потенцијалните дарители во една резерва дека бил спремен да дарува до својата 60-та година или, инако, со кажано, од 18-та до 55-та година, кај на законот тоа го дозволува. Но тоа е помалата работа. Поголемата е човекот да биде спремен, доколку биде пронајдено дека е идентичен на некој кому му е необходна коскената срцевина од него, на вистина да се согласи низ процедурата тоа да го направи. И само уште едно прашање, дали кога се трансплантира, односно се зема коскена срцевина од некој потенцијален дарител, кога тој ќе се најде, поедноставно или подобро или медицински кажано, што е поисправно од млад на стар или стар млад или нема никакви ограничувања? Не, тука ограничувањето е само е генетската идентичност. Значи само тоа е важно. Да, само тоа е. Да. Се разбира дека ако има повеќе потенцијални дарители, теориски е можно, да речеме има некој постар, има некој помлад, тогаш се бира помладиот. Ако има, да речеме, некој со хронично заболување, а некој без, се бира тој без. Но тоа е кога имаме избор. Кога немаме избор, тогаш е само... Што е понудено. Да, тогаш само генетска идентичност е основен елемент за барање, односно за одлука кој ќе биде потенцијален дарител. Да, јас сакам да ги поканам почитуваните гледачи, иако знам дека вие почитувани гледачи сте подготвени и ги знаете оние работи кои што секојдневно ви ги потенцирам во Фактор здравје, сте добре додени на 2600373, како и на faktorzdravje@alfa.mk, нашата електронска адреса и социјалните мрежи, каде што не само нашата емисија, туку и сета програмска содржина на Алфа телевизија е достапна секојдневно да ја прегледувате и да откривате некои аспекти кои што може би сте ги пропуштиле или сакате повторно да ги погледнете. Слободно јавете се и прашајте нешто доколку ви интересира. Денеска зборуваме со професор доктор Мирко Спировски на тема трансплантација на коскена срцевина. Професоре, кога го споменавте регистарот и оно што како кампања допрва ќе се случува во Македонија, практично вие ги каните или сите оние кои што се над 18 годишна возраст можат да бидат регистрирани за евентуално да бидат потенцијални дарители на коскена срцевина. Што е што може би младите, вие рековте дека со студентите ваши од медицинскиот факултет имате огромна поддршка. Сигурно свесноста за сериозноста кон приодот, кон трансплантацијата на коскена срцевина ги тера овие млади луѓа и сите повозрастни може би да бидат регистрирани. Бидејќи да се помогне е голема доблест, не само хумана, туку и човечна. Да, но мора да се каже дека регистрите во цел свет тежнеат да имаат што поголем број на потенцијални дарители, затоа што различноста или различието во генетската структура е големо. Така, например, по математички пат, еден на 2 милиони може да биде идентичен. Тоа значи во Македонија
практично само еден или два може да бидат идентични. Меѓутоа, густината на некои гени во популацијата, која што е поголема од 10%, а ние имаме такви некои гени, дава да тој процент се зголеми. Со други зборови, необходно е поголем број на регистрирани потенцијални дарители. Ние минатата година, благодарение на Фондот за здравствено осигурување, и морам да ја споменам и да и се заблагодарам на директорката магистер Маја Парнарджиева, успеавме да го убедиме фондот дека е необходно финансиски да се подпомогне оваа активност и ние практично минатата година ја добивме поддршката и од таа поддршка беше купен апаратот кој што го видовме пред малку. Иако требаше цела година да типизираме заради нашите познати спорост кон јавните набавки, тоа почна да се реализира во ноември. Значи, од ноември до крајот на годината требаше да комплетираме некои 300 и нешто до 400 случаи, 100 веќе имавме пред тоа. И ние се обративме на сите социјални мрежи, на нашите студенти и за изнерадување. За само 1,5 месец од медицинскиот факултет студентите во огромен број и во организиран начин се пријавија и некаде околу 430 луѓе до крајот на 31 декември потпиша, дадоа крв и сега ги регулираме некои од административните работи. Со тоа сакам и на овој начин да им се заблагодарам, иако ние очекувавме дека ти имаат и големо разбирање од медицинскиот аспект на постапка, тоа ти не е опасна, од генетскиот аспект во кој што е значајно да се има, од алтруистичкиот аспект, бидејќи медицината е хумана и алтруизмот е тука да се учествува и затоа што се млади и практично имаат време за да евентуално некому нивниот генетски идентитет биде утврден, полза во иднина. Оти, оној што има 55 години, само 5 години има време на чекање за да биде од полза. Да. Тие имаат како, на вистина многу повеќе години. Да, 30-ина години имаат. Некој не чека веќе на телефонската линија. Добар ден, ви посакувам. Добар ден. Повелете со ваше прашање? Гледач од Скопје, поздрав до професорот. Благодариме. Ме интересира, во претходна ситуација спомна професорот за начинот пациентот од кога ќе дознае дали има компатибилност на својата нели крв. Кажа дека за разлика од порано, сега е побрзо. Попретизно ако може, кое е времето на пример на за можност на трансплантација побрзо, што значи тоа побрзо, пошто нели не знаеме кога. Зборуваме за Македонија или за надвор? Па и за Македонија и за надвор ако може во двата случаи. Добро. И дали е тоа се? И уште едно прашање на клиниката исто на, мислам, за имунологија, овие што се резултатите за колку време пример се добиваат ако се донира од тука за да може да се нели открие дали има компатибилност за тука, збориме за кена. Благодарам за прашањата ваши. Чивака, во Македонија има само дарување од сродни дарители. И таа постапка е релативно брза. Значи, од кога кај нас ќе се утврди дека некој е сроден дарител, практично идната недела се прима пациентот, се подготвува и се врши трансплантација. Значи, јас би рекол за околу недела дена. Со тоа што генетското типизирање е понекогаш по-споро, понекогаш по-брзо, зависно од хемикалиите кои што ги добиваме преку јавните набавки. Можам да кажам со помош и на Фондот за здравствено осигурување, и на Медицинскиот факултет, и на целиот сектор за јавни набавки, во 2012 година овој проблем е надминат, значи брзината е... Дали тоа е соодветствува со глобалните рамки, бидејќи праша гледачот во меѓународни рамки, дали е тоа време на чекање и таму? Да, но ако сега имаме несроден дарител, значи треба да се бара во некоја земја, тогаш е по-споро. Значи затоа барањето одзема време. Ние треба да пребараме, треба комисијата првостепена да заседава, второстепена, јако во една недела заседаваат. Треба да се обезбеди партиципација од фамилијата, ми се чини околу 20%. Треба да се контактира некоја од клиниките надвор, зависно каде има потенцијални најмногу дарители, па да се упати, па да трансфер на парите. И тоа зазема, по моја мислење, некаде околу месец дена. Значи, ова второто е навистина малку по-споро и тоа во најдобар случај. Да. И уште едно прашање, на другото спомена, прашање за резултатите и издавањето, ние порано имавме поспоро издавање, кажав, меѓутоа сега и за пациентите, и за нивните роднини, а и за дарителскиот регистр, од овој месец ние почнавме да ги работиме, значи имаме сега за еден месец да изработиме 400, меѓутоа со технологијата што ја имаме, тоа може да го направиме за месец и 15 дена, и сите кои што даруваа
кај нас, односно се регистрира за да даруваат, може да го добијат резултатот некаде после еден месец, еден месец и 15 дена. Уште еден гледач не чека на линија. Добар ден и за вас. Ви посакувам добро дојдете. Добро вечер нека биде. Повелете господине. Ме интересира докторот да го прашаме за матични клетки, дали има за пресадување нешто. Благодарам за прашањето, ова ние го објаснивме, но еве накратко. Па ние уште еднаш еве да повторам, значи ние не складираме матични клетки, ние само регистрираме луѓе што сакаат да даруваат доколку бидат идентични со некој друг во светот и правиме само генетско утврдување на неговата карактеристика. Толку ние не правиме складирање или пребарување. Тоа го прават банките за матични клетки, но тоа е сосема друга тема која што е надвор од денешниот разговор. И кога зборуваме за трансплантација на коскена срцевина, ги објаснивме аспектите, регистарот, како тоа се одвива и што треба да се направи, ме интересира уште она за крај што можеме да го споменеме, практично кога ќе се изврши трансплантацијата на одредено лице, кога тој ќе прими коскена срцевина, има ли некои ограничувања понатаму во неговиот живот, некои начини, некои навики кои што треба да ги промени од претходно, или тој сосема продолжува, сосема да живее нормален живот? Сега, нормален живот зависи, не може да живее нормален живот. Ние велиме, тој живее нормален живот, но со намален квалитет, така го викаме во медицината. Со секако тоа зависи сигурно од заболувањето, да. Зошто е наменето, но сепак... Тоа е пристојно... повеќе прашање за клиника за хематологија, бидејќи тие се бават со конкретните следења на пациентите на кои што се дадени трансплантации на коскена срцевина. Но, генерално кажано, дел од пациентите не преживуваат, помал дел. Оние кои што преживуваат, дел од нив добиваат компликации, мали, средни или големи. Но еден најголем дел немаат никакви компликации, но сепак треба да бидат следени во текот на животот. Значи, следени за вирусни инфекции, за општата состојба и така натаму. Инаку, надвор од сето тоа, тие немаат потреба од никаква терапија за болеста за која што пред тоа ја имале, да речеме, леукемија. Значи, нема да потреба да примаат лекови за леукемија, туку имаат потреба да примаат некаква подпорна терапија за одржување на имуниот систем, евентуално да не бидат нагло оптоварени било со бактериски, било со вирусни инфекции или на некој друг начин. Значи, само тоа, ние велиме дека квалитетот на животот е нешто помал од целосно здравиот, но е страотно поголем, скоро како здрав живот во споредба со болниот од леукемија, од практично болеста која што претходно е имал. Значи практично излекуван. Да, ви благодарам професоре многу за денешното гостување и благодарам што оваа тема ја споменав допрва во медиумскиот простор во Македонија ќе се зборува, ќе се аспектите дискутираат и ќе се презентира, повторно да ни гостувате, повторно некој аспект да обработиме, не само од трансплантацијата на коскена срцевина, туку областа која што вие секојдневно и за која што се специјалисти ја работите со вашите студенти и во пракса се разбира. Многу ви благодарам. Јас би сакал да ги покарам сите наши гледачи кои што сакаат да бидат регистрирани како потенцијални дарители на коскена срцевина, да не се плашат, да се јават на нашите телефони, на веб-сајтот, во било кој од социјалните мрежи, на Facebook тоа е групата Македонски дарителски регистар за коскена срцевина или на друг начин ние ќе бидеме презадоволни да бројот на регистрирани го доведеме до бројка кога од Македонија ќе може да идентифицираме несроден дарител за коскена срцевина. Ви благодарам уште еднаш професор и убав викенд ви посакувам кој што предстои, а убав викенд предпоставувам дека и вие сите сакате да имате и тоа најсрдечно ви го посакувам почитувани гледачи, бидејќи утре и недела се денови за одмор, барем и дружење со вашите најблиски. Ние повторно ќе се видиме во понеделник со нова тема и нови аспекти во однос на здравието. До тогаш ве поздравувам и ви посакувам срдечен поздрав и големо, големо догледање.